Групата од 6 ученика и четворица ментори професори од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов кои изминатата недела престојуваа во Кипар, во недела да се вратија со позитивни искуства и знаења од областта на математиката. Во текот на престојот на кочанските ученици и професори во Кипар, домакините им подготвија активности за учење и обука преку кои се запознаа со современиот начин на изучување на математиката. Сите активности беа одржани во АМС училиштето во Кипар, каде што заедно со партнерите од Кипар, од Турција, од Романија, од Италија, учениците работеа на задачи од математика и на напредно учење на математика. Не само математиката, нашите ученици имаа прилика, односно целата активност се одвиваше на англиски јазик. Исто така ги вежба нивните вештини за зборување и формално и неформално зборување на англиски. Исто така ги вежба користење на напредни методи во изучувањето, затоа што сите домашни задачи кои што ги добива беа со користење на Google Classroom и беа аплаудирани и резултатите исто така ги добиваа по интернет. Нашиот тим, нашите професорки по англиски помогнаа во изработката на оно што се нарекуваше притест, односно на првичното тестирање, помогна исто така во изработката на завршното тестирање. Задачите во врска со и самите активности за обука беа поделени помеѓу партнерите, односно секој од училиштата имаше одредена задача во тие денови додека бевме во Кипар. Можам да кажам дека тие беа добри домаќини, ни овозможија да се запознаеме и со образовниот систем во Кипар и со дел од нивната култура, историски знаменитости и така натаму. Групата ученици од гимназијата Лјупчо Сантов задоволни од гостувањето во Кипар, бидејќи се стекнале со современи знаења и начини на изучување на математиката. Си дојдовме со проширено знаење од областта на математиката, кога стигнавме таму најпрво имавме предприемен тест составен од околу 20 задачи. Со цел беше да се види колку знаење носиме од Македонија, а воедно во наредните 3-4 дена имавме предавања од директорот воедно и професор по математика и физика во исто училиште. Бевме во училиштето Институт за математика и наука, приватно училиште во Лимасол. Тој не ги дрвеше предавањата и ние сме многу задоволни од она што се случуваше таму. Потоа имавме и домашни задачи, а воедно и нашите професори по математика од Македонија многу ни помогна во самото тоа. Во сабота имавме завршен тест со цел да се види колку ние совладавме за во текот на тие 3-4 дена. И да се види дали самиот тој проект донесе за нешто плюс во нашиот живот. Ние си дојдовме со позитивни разлика, искуства и исто така не се вративме само со проширено знаење во областа на математиката, се вративме со проширено искуство, а воедно и со нови другарства од Италија, Турција, Романија, како и домакините од Кипар. Партнер училиштето од овој проект покрај Македонија се и екипи од Турција, Италија и Романија, а за овој месец јули е закажана посета на партнер групите во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во Кочани.